Комисијата за заразни болести и кризниот штаб постојано заседаваат. Иако се големи шансите да не се работи за ебола, ние работиме согласно стандардна оперативна процедура, сите донесени протоколи за постапување, како да се работи за случај сомнителен за ебола. Предпоставувам, иако се докаже дека се работи за ебола, тогаш во ризик се сите оние лица кои што биле во контакт со него, во директен контакт со овој човек, а токму затоа се тие ставени во карантин. За останатите лица не постои опасност.